Поранешниот генерален секретар на владата и обвинет Драги Рашковски денеска подготвен за судење. Извиси обвинителството за организиран криминал. Обвинителката Ивана Трајчева, која го застапува обвинението, е со истечен мандат, но и кандидат за нов, која единствено добила и позитивно мислење и позитивна оценка од обвинителството за нов. Останатите четворица нејзини колеги кои исто сакаат да продолжат со работа во организиран, одново се оценети откако Советот за јавни обвинители по добиените приговори побара ново оценување. И по новото има два приговори, затоа Советот на јавни обвинители по истекот на рокот во понеделник ќе ги разгледа оценките и кандидатурите. Законот, еве го, јасен е, вели, покрај условите тие и тие, да има позитивна оцена. Ама вели дека има. Има и негативни. Затоа има жалби, приговори. Ние ги усвоивме тие приговори, бидејќи образложението во сите тие одлуки е идентично. За сите вели ажурно, совесно, а има негативна оцена. И ние велиме, треба да се образложи зошто се скратени тогаш бодови на овој обвинител, ако веќе вака постапувал како и другите. Во тој дел е. Оцени има, не велиме дека нема. Кои стигнаа со задоцнување, кои ние ги враќаме веднаш само за побрзо да се заврши работата. Додека обвинителското одделение против организиран криминал е десеткувано од 10 на пет обвинители, сѐ уште неизвесно дали петмината со истечен мандат ќе добијат нов, бидејќи за истите пет места конкурираат уште пет обвинители од Берово, Гостивар и Скопје. Доколку процедурата и оценувањето е во ред, седницата за избор, каде последен збор ќе има Советот на обвинители, ќе се одржи во среда. Изборот се искомпликува откако Советот на јавни обвинители укажа дека има несогласувања во оценките според правилникот за оценување, на што шефицата на организиран Вилма Русковска посочи дека се кочи изборот за кадар во ова обвинителство. Освен постојните петмина кои што се кандидираа одново, во борба за место во ова обвинителство се и поранешната обвинителка од СЈО Елизабета Јосифовска, но и гостиварскиот обвинител, кој се спогоди со причинителот за сообраќајната несреќа кај стража Зоран Милевски Кичеец на 6 месеци и го водеше случајот со прегазениот полицаец Ѓурчиновски од Гостивар, за кој виновникот доби 1 година затвор, а овој обвинител не ја обжали пресудата.